Проектот Развој на рурален планински туризам со користење на ИКТ со консултации и методи за туристички стимул помеѓу Македонија и Бугарија е во организација на Организацијата на жени од Штип и Трговската индустриска комора од Благоевград. Овој проект вклучува и со консултации на туристички организации, од кои дел се од Бугарија, дел од Република Македонија, на кои ќе биде имплементиран ИСО стандард до нивна сертификација. На оваа завршна пресконференција ги презентираме постигнатите резултати во рамките на проектот и тоа се една од главните активности и резултат кој што е постигнат е и со консултациите на шест туристички компании, истражувањето за користење на туристичкиот метод, односно за стимулирачкиот метод за патување во регионот, во кој што се истражуваа 11 општини, односно компании кои што го нудат овој, 50 компании кои што го нудат овој метод за стимулирање. Целта на проектот да се поттикне развој на регионот преку сите овие кои што реализирани активности. Проектот е продолжение на проектна активност која порано се спроведуваше и во Македонија и во Бугарија, а со овој проект се прават и ИСО анализи, а се добива и добра практика за зголемување на економските капацитети на туристичкиот бизнис помеѓу граничниот регион. Во проектот се опфатени шест компании кои што се од областа на туризмот. Целта е да се подобри и олесни нивната работа со цел да се доближат до европскиот пазар и да се зголеми бројот на туристи. Истовремено на нив им е објаснето што значи систем за управување со квалитет, имплементација на ИСО стандардите, политиката за квалитет и што истото би допринело кај нив за олеснување на нивната работа, подобрување на работа, зголемување на број на туристи и крајна цел доближување до европскиот пазар. Втора основна дејност која ќе биде опфатена со овој проект е поттекнување на туристичкиот стимул. Туристичкиот стимул е поттекнување на компаниите во регионот за бизнис патувања, цел да ги мотивира самите работодавци како награда на најдобрите работници да им овозможат едно викенд патување во туристичките места во регионот кој ги опфаќа овој проект. Инаку, благодарение на проектните активности, има заинтересирани фирми кои сакаат да се сертифицираат.